Време е за голема заштеда во Tinex, вашите омилени производи со трајно намалени цени. Шунка Пекабеско 1 килограм 250 денари плюс 300 поени. Мешан кашкавал Малешевски 1 килограм 431 денар плюс 530 поени. Айран Суташ 1 литар 49 денари. Брускети Бейк Ролс 80 грама 22 денара. Чоколадо Киндер 100 грама 59 денари. Омекнувач за алишта Ленор 1440 милилитри 189 денари плюс 260 поени на вашата Поен Плюс картичка. Tinex, секој ден со вас.